Преку системот на е-регистрација, секој основач, односно управител, може и сам да направи одредена промена. Единствен услов е да поседува дигитален сертификат физичко во својство на правно лице. Тој може да направи промена на електронско сандаче, основање на подружница, бришење на подружница, да регистрира работно време, да го промени седиштето на своето друштво или пак да направи промена на управител.